По изјавата на бугарската претседателка Јотова дека со претседателот на Европскиот совет Кошта разговарале да се најде некаква варијанта за земјава до јуни. I can confirm that I have also held talks in Skopje, but also here in Brussels that point into a direction of a possible solution. Како се живее во Киев 4 години по руската агресија? Я под двумя одеялами спал. Моя сестра под тёплым одеялом. Репортажа. Како се спроведува планската програма за почист воздух промовирана пред една и пол година? Речиси сите институции го испочитуваа нашето барање и на прашањата кои им ги испративме одговорија во зададените рокови. Но во однос на роковите кои им биле наложени од владата или пак самите си ги зацртале, веќе доцнат. Spending money through non-contestants is a key avenue for foreign actors of influencing elections in other countries. Може ли да се регулира ова прашање во земјава?